Деновиве почнаат градежните активности во Обштина Прилеп за правење на патната инфраструктура во нашата Обштина. Сега се најдуваме на улица Кај 1. Мај, каде комплетно ќе биде направена нова улица во должина околу 650 метри, каде што комплетно ќе биде направен и кејскиот зид во должина околу 170 метри. Во исто време се работи и на улицата Целе Мавровски, каде што е должината е околу 330 метри. И исто така, после тоа ќе се прави улицата Цане Илиевски и Трајко Николовски. Тие се четири улици кои што комплетно нова изградба на тие улици ќе биде направена, а после тоа ќе следува реконструкција и рехабилитација на голем број на улици и населените места од нашиот град. Ќе се реконструираат околу 22.000 метри квадратни улици, тампонирање и асфалтирање на улици и рехабилитација на околу 18.000 метри квадратни, тоа се гребење и асфалтирање на улици. Исто така ќе имаме поставување и бехатон плочки околу 5.500 квадратни метри. Во овој момент се работи на улица Тризла, каде што е почната реконструкцијата на тротоарите на таа улица, а исто така ќе бидат нивелирани околу 150 шахти кои што се мора да се нивелираат низ целата територија на општина Прилеп. Се надевам дека овие два месеци јули и август оваа градежна оператива која што ќе работи во нашиот град ќе имаме подобрување на патната инфраструктура во општина Прилеп.